Го следите на делното интервју на Радио Слободна Европа. Денешен гостин е министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Министре, во врска со аферата за личните карти, заменикот Чавков изгледа со информација дека тие не биле користени за избори. Вашата последна информација е дека спроведувате детална истрага. До каде истрагата? Што се случува? Што откривте? Видите, јас тоа го кажувам неколку пати. Најавивме дека кај нас е пријавено дека постојат сомненија за фалсификувани лични карти, дека е потврдено дека се тие фалсификат. Истрагата ја води јавното обвинителство. Доставени се сите потребни барања од страна на јавниот обвинител за да се обезбедат сите можни податоци и информации во однос со оваа афера на фалсификувани лични карти. И мојот став е и денеска дека мораме да имаме квалитетна истрага. Не треба да имаме брза истрага, туку напротив, треба да имаме квалитетна истрага која што ќе покаже кој тоа го направил, зошто го направил, дали го направил под нечија наредба, зашто биле употребени овие фалсификувани лични карти и така натаму. Бидејќи самото фалсификување е недозволиво на лични карти, на патни исправи или на било какви други документации. И токму во тој смисол мислам дека пребрзана е реакцијата дури на господин Чавков во овој момент кога се води истрагата да соопштуваме детали кои што не смееме да ги соопштуваме врз основа на закон. Точно ли е тоа што го кажа Чавков? Јас навистина не знам дали е точно, бидејќи има извештаи кои што се доставуваат до јавното обвинителство и јавниот обвинител ќе ги даде информациите што е фактичката состојба во однос на ова прашање. Меѓутоа интензивно Министерството за внатрешни работи, одделот за организиран криминал работи на расчистувањето на целиот случај и тогаш кога ќе процени јавниот обвинител дека треба да им ги соопшти деталите на јавноста, да излезе со извештај за тоа што е пронајдено, тоа ќе биде информацијата која што ќе биде веројатно споделена со сите. Така да нема потреба од пребрзување и давање изјави повторно како да сакаме предвремено нешто да затвориме, како да сакаме нешто да можеби преюдицираме во целата оваа поставка, што не е добро за истрагата. Јас тоа го кажам и на почетокот, ова е сериозна афера која што мора сериозно да биде истражена заради угледот и на Македонија и на Министерството за внатрешни работи. Инаку, постапувајќи по некакви лични теснопартиски интереси, не поставувајќи се во интерес на граѓаните, на Министерството за внатрешни работи, представува сериозен проблем. Видите дека Чавков прибрзал со објавувањето на информацијата. Зошто според вас го сторил тоа? Прво, не викам јас дека само што е реакцијата пребрзана. Тоа го соопшти јавното обвинителство, дури соопшти дека е тоа тајна која што не сме да се открива во истрагата согласно закон за кривична постапка. Мислам дека надвладеа партиските интереси кај господинот Чавков. Повеќе сакаше да се стави во функција на ВМРО-ДПМН отколку на државата Република Македонија, што за мене е тоа неприфатливо. Јас од самиот почеток реков дека ќе мораме професионализмот да го цениме и ако сакаме да го вратиме угледот на Министерството на внатрешни работи во Република Македонија кај граѓаните на Република Македонија, ќе мораме да постапуваме на овој начин, не со избрзани емотивни реакции кои што ќе штитат партиски интереси, а тоа нема да биде за доброто на граѓаните. 9 години како опозиција тврдите дека во Министерството за внатрешни работи има нелегални активности. Денови ви излеговте со список на луѓе кои што користеле службени автомобили и кои што користеле заштита од МВР, не им следувала. Можеме ли да очекуваме обелоденување на некои покрупни афери во Министерството и кога? Излегов со информација, со податок за тоа како и на кој начин биле злоупотребени службеното обезбедување и возила на Министерството за внатрешни работи вон секаква законска можност, сите услови кои што беа предвидени во уредбата за обезбедувањето, во уредбата за користењето на службени возила се погазени. Ова е правено со устна наредба на поединци и така натаму и затоа нареди веднаш да има внатрешна контрола да си ја спроведе истрагата и да добиеме извештај врз основа на кој ќе ги превземеме сите понатамошни чекори, заради тоа што тоа е добро за јакнењето на Министерството за внатрешни работи, добро е да се даде до значење на професионализмот во Министерството, да луѓето кои што работат професионално и врз основа на закон бидат поддржани и на тој начин да конечно граѓаните на Република Македонија го доживуваат Министерството за внатрешни работи како Министерство за внатрешни работи на Република Македонија. Не би сакал навистина да ова министерство се доживува на еден поинаков начин, на институција која што е
на една од политичките партии и така натаму, заради тоа што ние сме должни да ги штитиме интересите на граѓаните. Ги испитувате ли, например, аферите од така наречените опозицијски бомби? Например, една од нив поврзана со Министерството за внатрешни работи беше израелската опрема. Сите работи кои што се објавени во бомбите и кои што ги има во проектот Вистината за Македонија, ќе се достават до специјалното јавно обвинителство. Специјалното јавно обвинителство нормално е дека таму кај што има индиции ќе поведе истрага по однос на ова прашање. Ние еден од врвни приоритети е да имаме одлична или добра соработка со специјалното јавно обвинителство, бидејќи функционирањето на ова обвинителство и на спрегата помеѓу обвинителството и Министерството за внатрешни работи од исклучително важно значење, заради тоа што угледот на Министерството за внатрешни работи беше најмногу срушен токму со оваа афера за прислушувањето. Така да не само израелската опрема, туку многу други афери кои што индицираа на можни злоупотреби во рамките на Министерството или воопшто во Република Македонија, ние ќе соработуваме максимално да може да бидат затворени. Како опозиција велевте дека има проблеми во односот на МВР кон две крупни прашања: Монструм и Диво населје. Што се случува? Водите ли внатрешна истрага во МВР во врска со овие две теми? Во однос на настаните од Куманово или популарно наречените настани од Диво населје, за кои што представуваат вистинска трагедија за Македонија заради тоа што изгубивме припадници на Министерството за внатрешни работи, секако дека во рамките на Министерството за внатрешни работи правам одредени истраги, напори да добијам одредени податоци, информации, се со цел да ги расчистиме овие случаи, да излеземе чисти во овој дел, да ги прекинеме или потврдиме евентуално шпекулациите кои што се во јавноста. Меѓутоа, најважно од се јавноста да има вистинската информација. Што се однесува до Монструм, секако дека во материјалите кои што ги има, најавите кои што ги направи лидерот на опозицијата, сигурно дека ќе бидат разгледувани во рамките на специјалното обвинителство и таму преку нашата соработка што е можно Министерството да помогне, секако дека ќе помогне. Дел медиуми постојано ве критикуваат за возење скапи возила, користење скапи службени телефони, луксузирање. Министре, се возите ли во луксузното Ауди? Апсолутно не. Тоа што истото Ауди во кое што се возела Јанкуловска и господинот Чавков, првиот ден ме зема со него, понатаму користам многу по-скромни возила во рамките на Министерството за внатрешни работи и за мене не се приоритет ниту скапите возила, ниту било какви луксузи, тоа е чиста манипулација што се изнесува во јавноста, се со цел да се наштитим на мојот углед или на угледот на моите соработници кои што не кореспондираат со јавноста. Исто тоа се прави од партиски војници во рамките на Министерството за внатрешни работи кои што изнесуваат, предпоставувам, информации. Меѓутоа, сакам да кажам дека сите овие напади кои што се неосновани нема да ме дефокусираат во намерата да навистина клучните приоритети што се за Министерството за внатрешни работи бидат остварувани во наредниот период. Многу работи произлезени од договорот од Пржина се уште не се реализирани и преминати се роковите предвидени во него. Дел ингеренци, еве на пример околу прочистувањето на избирачкиот список има и Министерството за внатрешни работи. Каква е вашата процена? Ке стигне ли се да се заврши на време? Врвен приоритет мора да биде реализација на договорот од Пржина. И тука кога зборуваме за испочитување на сите рокови, тоа значи испочитување на политичката волја која што сме ја покажале со подпишувањето на договорот, а која што ќе има крајна цел фер и демократски изборен процес или фер и демократски избори. Да имаме влада со легитимитет, влада која што ја избрале граѓаните на Република Македонија врз основа на демократски принципи, без притисоци, без закани, без уцени. Навистина ме загрижува тоа што изостанува политичката волја кај одредени политички субјекти да роковите бидат запазувани. Тоа покажува уште еднаш дека партиската цел се става пред државната, пред националната, и тоа е сериозен проблем. Најважно од се е дека ние мораме по секоја цена да обезбедиме фер и демократски изборен процес во кој што граѓаните ќе можат да донесат вистинска одлука. Ви благодарам на одвоеното време. Благодарам. Тоа беше се во неделното интервју на Радио Слободна Европа, во кое гостин беше министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Довидување до следната недела.